нови електрични локомотиви ќе пристигнат во Македонија до јуни следната година. Министерството за транспорт и врски објави оглас со кој ќе се обнови возниот парк на македонски железници. Инвестицијата чини 7 милиони евра, а постапката ќе треба да заврши до 2 јуни, при што договорот со избраната компанија ќе биде склучен до крајот на годинава. Излезе тендер за набавка на 3 електрични локомотиви. Станува збор за инвестиција од прилика 7 милиони евра. Тендерот е објавен од страна на Европската банка за обнова и развој. Јас очекувам дека до крајот на јуни, односно на 2 јуни, трае овој тендер и потоа по евалуацијата ќе имаме и почеток на подпишување на договор. Се разбира ако се пријават фирми и компании што ќе бидат заинтересирани за овој проект и потоа во наредните година до 2 да ги произведат и да добиеме 3 нови електрични локомотиви во железница. По македонските пруги веќе се обраќаат нови патнички, но и товарни композиции, а се вложува и во квалитетот на пругата на местата каде не одговара на новите побрзи локомотиви. Имаме проблем со губење на комитенти, односно некои договори за жал не може да се реализираат поради тоа што има штрајкови од таа страна, нема доволен транспорт, што нас ни прави голем проблем. И тоа значи губење на средства во директно во железницата, но ние ќе продолжиме и макотрпно ќе работиме заедно со сите страни да видиме што повеќе да имаме работа за да има се разбира и редовни плати. Мисајловски вели дека со историски најголемите инвестиции во железницата драстично ќе се подобрат условите за транспорт на патници и стока, а тоа веќе и се покажало со пуштање во употреба на веќе пристигнатите возови.